Тука со нас се исто така и два бона. Добро дојдовте, како се чувствувате вечерва на овој концерт? Екстра, многу сме среќни што сме гостија нашите браќа ТХЦФ од Србија, исто така они ни беа гости на нас. Еве да вратиме. А, кажете ми, колку години се знаете со ТХЦФ? Уф, 2019? Да, 2018, 19, значи, години така отприлика, нешто, да. 7 години отприлика, горе-доле. Да, 7 години успешна и здрава соработка. И мислам дека пак ќе соработуваме. Имаме два хита, две песни и двете песни се хитови. Дали можеби размислувате да извадите уште една песна со нив? Дефинитивно. Па еве сега на бина баш најавија дека спремаат албум и пред цела публика кажа дека ќе им бидеме гости во албумот, така да нека очекуваат уште една сигурно. Очекуваме тој хит. Ние, нашата македонска публика, мислам дека во последно време постојано слуша македонски песни. А дали вие вадите во блиска иднина некој нов проект? Па пред две недели извадивме песна со Лозано, така да нека помине еве месец дена барем, па. Некако се двоумиме во периодов и ни се вади пак албум, зашто 94 пројде многу убаво. И мислиме дека некако луѓево се навикнаа и албуми да слушаат, дека не е само она да е пролазна музиката, туку да оставиш нешто што може да остане, можеби со години. Да, ама и на нас ни е предизвик. Ќе видиме, да. Албум, некако поинтересно ми е да мислам како ќе извадам албум, колку песни, како ќе се вика албумот, има некоја тематика, колку спота ќе има, поинтересно ни е, како предизвик ни е. Да. Синглови, ко синглови може секогаш да излезат. Имаме 50 песни у компјутер што ако решиме утре сингл да вадиме, ќе извадиме утре сингл, ама албум ни е некако, не знам, попри срце во моментов. Дали е полесно за еден артист да извади албум од повеќе песни одеднаш или пак да размислува која песна ќе излезе наредно? Многу е тешко, искрено многу е тешко. Не знам. Знаеш, ние колку и да го работевме со наша екипа и пробувавме тоа да го направиме лесно да изгледа, едноставно пак имаш рок, имаш да снимиш шест спота, да завршиш шест песни, е предизвик стварно, како што кажа тој. Голем предизвик. Ама па и резултатот си кажува на крајот од денот, се исплати. Ако вистински го сакаш, не е ништо тешко. Да. И ви сака. Знаеш што? И интересно е, нека биде некогаш тешко. Треба да е тешко. Зашто да не? Ако е лесно, не е интересно. Баш, има и рима дури. Доколку би правеле албум со некој дует или пак, на пример, некој женски вокал, машки вокал, со кој би сакале тој да биде, дали од Македонија, дали од Србија? Ау, тешко. Или пак од Бугарија? Па не сме размислувале сега. Што знам? Не знам. Искрено. Знаеш како ние функционираме, ќе направиме песна и пример гледаме на таа песна кој би можело да одговара. Кој би највише би одговарал и така пример увек гледаме или ќе се јавиме на некој од нашите колешки. Како каже Бог, тако.